Драги првачиња, добредојдовте во нашата е-училница. По предметот Обштество, јас сум оделенски наставник Билјана Наумовска во прво оделение, во основното училиште Гоце Делчев, село Јабланица, Струга, директор Спасоја Батковски. Денес, дечиња, ќе учиме за семафор. Што треба да научите? Односно, кои цели треба учениците да ги постигнат во текот на овој час? Учениците треба да ја запознаат улогата на светлосната сигнализација на семафорот, да научат зашто ни служи тој. Потребен материјал ви е хартија во боја, црвена, жолта и зелена. Што гледаме на оваа слика? Гледаме три кругови кои што наизменично трепкаат. И тоа во трите бои: црвена, жолта и зелена. Семафор сум дете, имам светла три. Кажи како работам, ако знаеш ти. Значи, ова е семафор. Со семафорот се означува на крстосниците, освен со сообраќајни знаци, тој се регулира и со ваков знак кој што се вика семафор со светлосна сигнализација. Дали знаете колку видови семафори постојат? Значи, дечиња, имаме повеќе видови на семафори. И тоа, автомобилен и пешачки семафор. Кој го користи автомобилниот семафор? Дали знаете? Автомобилите, значи, го користат кога се наоѓаат на пат, на крстосница. Тоа изгледа вака. Значи, зелено светло има, црвено светло има и жолто светло. Црвеното светло значи стој, жолтото припреми се и зеленото светло треба автомобилите да ја преминат слободно улицата. Пешачкиот семафор изгледа вака. Тој, што мислите, за кого, кој го користи него? За кого тој служи? Тој им служи на пешаците. Значи, тој е со црвена и зелена боја. Црвената боја ни означува дека пешаците треба да застанат, а кога ќе се вклучи зелената боја, тогаш тие треба да ја преминат улицата. Жолто кога трепка, како сончев зрак, детето напремино чека зелен знак. Ова е, дечиња, жолтото светло на семафорот. Кога тоа ќе се приклучи, значи подготви се. Автомобилите треба да се подготват за тргнување. Зелено штом свети, каков гора лист, детето ке помине, патот му е чист. Ова е, дечиња, зеленото светло од семафорот. Што тоа ни значи? Тоа значи тргнувај. Автомобилите треба да ја преминат улицата. Црвено пак светло, значи пази, стој! Детето го здогледа, застана во строј. Ова ни е црвеното светло на семафор. Тоа ни означува автомобилите да застанат и да причекаат да се уклучи жолтото светло. Значи, црвеното светло ни значи застани, стој. Е, сега, доколку нема семафор, сообраќајот го регулира сообраќајниот полицаец. Што гледаме на оваа слика, дечиња? На оваа слика, дечиња, ги гледаме најчудните семафори во светот. Гледаме колку многу семафори има на едно место. Исто така и на оваа слика имаме еден многу чуден семафор, кој што се означува со стрелки, има и некој знак тука. Е, сега да видиме што тука пак гледаме. Ова е, дечиња, математички семафор.
Во математичкиот семафор имаме броеви од 1 до 100, картички со броеви, картички со знаците поголемо, помало, еднакво, и ги имаме боите од семафорот црвена, жолта и зелена. Затоа тој се вика математички семафор, ние го користиме во прво и второ одделение по предметот математика. Дали знаете каде бил поставен првиот семафор? Ќе ви кажам јас. Првиот семафор во светот дечиња е поставен во Лондон, а бил конструиран од страна на Джон Пик Найт. Во тоа време автомобилите не биле во употреба, но имало голем број на пешаци и запрежни коли. Тој работел само во придружба на човек. Дали сте слушнале да поемот запрежни коли? Кои се тоа коли? Запрежни коли, значи. Запрежни коли се колите кои што ги влечеле животните. Значи, не биле како автомобилите, туку биле малку поинакви. И им служеле на луѓето да се превезат од едно на друго место. Модерниот електричен семафор во светот е поставен дури во 1912 година во Солт Лейк Сити. Него го измислил полицаецот Лестер Вахер. Имал само две светла, црвено и зелено светло. Е сега, дечиња, да направиме семафор. На почетокот од часот, јас ви кажав да си подготвите хартија. Црвена, жолта и зелена. Како ќе го направиме семафор? Ќе ги земаме трите картички од хартија, значи црвена, жолта и зелена. Ги подредуваме и добиваме еден ваков семафор. Вие можете да си направите и од коцки. Ќе си ставите црвена коцка, над неа жолта коцка и зелена коцка и така ќе си направите за дома еден семафор. Е сега да видиме што научивме од овој час, да се подсетиме. Што беше тоа семафор? Значи, рековме дека освен со сообраќајни знаци, крстосницата, улицата може да се регулира со светлосни знаци. Тоа е семафорот. Имавме. Колку вида на семафор? Имаме два видови на семафор. И тоа, пешачки семафор и автомобилен семафор. Кај пешачкиот семафор имаме две бои, црвена и зелена. Имаме две човечиња, црвеното ни значи застани кога ќе се вклучи на семафорот, а зеленото преминија улицата. Автомобилниот семафор изгледа вак, тој ги има црвеното, жолтото и зеленото светло. Црвеното светло значи стој, жолтото светло значи подготви се, а зеленото светло значи го користиме често поимот, запали го зеленото светло или добиваме зелено светло и тогаш значи тргнувај. Автомобилот треба да тргне и да ја премине улицата. Значи, дечиња, денес учевме за семафор. За домашна работа можете да се изработите семафор од што сакате вие, дали од хартија во боја, дали од коцки. Ви благодарам за вниманието, се гледаме на некој од наредните часови. Довидување.